Веќе некое време правиме муабет за систем. Са пред 10 на 15 години ова би било збунвачка тема, пошто тоаш кога ги речевме систем се мислеше на систем за музика пуштање. Ти тоаш систем имавме, немавме YouTube ова она, ти реков ми рече од лаптоп ќе пуштам од телефонот не. Немавате систем од CD-то или касета на го пушташ и тоа е. Ама како што пропадна тој тип на систем, така пропаѓаат и овие други. И некако цело време се осеќам некако џабе да збораме, туку како се влошува ситуацијата како збораме понатаму. Наместо на поарно дој работата како се полоши да се дешава. Од што е неверојатно, дури човек смеа да го фати. Истерија. И уште поако не ми се верува дека ќе люфневме еден од најбитните системи да го направиме муа. А тоа е правосудство. Душе и школскиот систем не го зборавме, ама има време. Бериќа, на се ќе му дојди на редович без гајле. А пошто периодов се актуелни правосудските одлуки и судења и правда и останати глупости, денес нив ќе му обрниме малце внимание. Така што спремајте се, ја знаете процедурата, пуканките, кревето, шпицата и одим. Ајде бате, пуштај. Судство. Едно време правосудство се викаше, а пошто ние некако почнавме многу кривини да фаќаме, моментално е само судство да не биде криво судство. Пошто како што гледаме сите многу луѓе учат право, арно ако ќе влезат патни трошоци во приказната некако одма почнуваат кривини да фаќаат. И порано беше криво седи, право суди, денес се седи бате шопие. Како да направиме за овој нашиот? Пошто де јуре луѓето во судскиот систем, суди, правници, приправници, адвокати и така натаму, треба да немат никаква поврзаност ни со политика, ни со ништо. Автономни субјекти, така што без разлика кој ќе дојди пред нив, тие ќе пресудат право, така како што треба по закон. Небитно кој колку пари има, небитно кој на која функција е, небитно дали е родни, ништо тоа. Јарно, ама де факто, по големиот број, ако не и сите што се дел од тој судски систем, не што се дел од партии, туку така се влезени на работа му. Без разлика кој од која страна, како страна, кога, како. Значи џабе го правиме муавето во тие што треба да имат најнеподелени мислења, имат најподелени мислења, пошто зошто да не така. После ти правди навара, од кој кога на човек шукрал кебаб или што продава чај, или ако те фатат пример со кубик дрва, ќе добиеш поќе години затвор од луѓе што имаат убиство направено. И да си од некоја друга држава ќе речи што само на филм го има. Не бе бате, реалноста е кај нас таква. Оти ќе речи. Оти кој те прашва? Јас не знам што очекуваш кога гледаш дека луѓе без никакво образование, без ништо море, единствено нешто што имаат направено во животот, имаат лепено плакати, имаат трчано по партиите, можат да изват луѓе од затвор и да пикнат луѓе в затвор. Што сакаш ти пој? Правда бара? Од кој? Оти ако владееше правото во држава. И ако сите што имат направено нешто нелегално беа казнени, така како што треба да биде, не да немаше да биде нова дереđe, туку пола народ досега ќе имаше одговарано за нешто, почнувајќи од тие што се во врвоите на државата последните 35 години, и со тек на време ќе научеа луѓето што треба и што не треба прата, ама не бе. Системот е така поставен за ти воопшто да влезиш на позиција, за да одлучуваш што е право, што е криво, треба прво да влезиш негде да ти удрат печат. Е сега од кога ќе ти направат услуги, кога ќе ти удрат печати, од кога ќе те вработат, не можеш ти нив да му кажеш што е право, што е криво, тие ти кажуваат тебе. Пошто кој те праша така? Ти може не се службаш со се, ама што да преш, ај? И затоа викам, се дури е така поставен систем и за работни места и за екзистенција и за се живо, нигде не ојмева. Единствена промена во овие 35 години е технологијата, што ни дозволува малце потранспарентно ги гледаме работи, благодарение на социјалните мрежи. Не дека и таму нема политизирани медиуми, објави и така натаму, ама фала Богу има и многу луѓе што знаат да размислуваат здраво и што можат во случајов право да ги пресудат работи. А бога ми има и многу луѓе во држава што одамна ги пресудиле работите како ќе бидат и зато фатиле магла. И како помлад да ти кажам право, јас мислев дека тоа е решението, ама како сидат годините, инат ме фаќаве и како да не те фати брат, преубо парче земја има. И баш оти сме мала држава, можеме да функционираме за мера. Арно, ама за да функционираме за мера, треба да се сменат многу работи и судството е дефинитивно едно од нив. Оти јас сум сигурен дека има одлични суди и одлични адвокати. Значи се кладам дека има. Арно, обичниот народ е благословен да нема појма под колкав притисок работат некои луѓе последните 30-35 години. Фари што зборам нема појма исто муавете сега. Сите што трчат по автобуси со знамиња, со плакати, со такви работи има некаков притисок. Неколку ова е, ама добро. Пошто дали ти ќе работиш таму или нема да работиш многу не менва во цела приказна. Ама дали ќе осудиш некој или не, ето бога ми менва многу. Отиете пример, има примери во свет. Мислам не можете јавно многу да видите пошто никој неки да ги гледа да ги прикажува тие работи. Пошто кога ќе видиш нешто такво може идеја да ти дојде овде да се сменат работите. И
јас не викам дека во сите други држави е перфектно направено нешто. Ама ако ништо друго, ако правиш очигледни работи како што кај нас се дешава, без разлика кој си, кај си и шо си, има држави кај што не ги интересиравате апсана, так, готово. Ама си имал статус, пари си имал, немаш покеш трак, биди здрав и жив. Ако знаеш паметен да се правиш со парите на народот и со животите на народот, ќе знаеш паметен да се правиш, ама вкелија неги. Са до душа добро, ќе му дадат приватна соба, телевизор, чово, ама пак бе брат. Апсана е апсана. Исто има во некои држави, на пример, може не ги апсат луѓето дур се на моќ, ама ако ќе паднат од позиција, одма им апсе, не оди тие што апсат немат правено да лавери, ама не му е дојдено времето уште ме сваѓа. Јарно, ама зато кај нас ние ги имаме зафркнато сите системи во светот. Кај нас правиш да лавери прај и после кој се сменат работите си плаќаш, продолжуваш да си правиш да лавери. Оти ке речи, оти кај нас многу убаво знаеме да замачкаме очи. Вака преку очите ќе измачкаме пердева. Луѓето дома немат ни перде на очите клаено, демека казне толку онолку ништо. Пак бизнисите си работат, пак патните трошоци си течат, нема проблема. Оти кај се видело токо по свето шо има. Ќе го апсат некој, так одма сметките, банките, динар нема. Фамилијата не знае што да препродават куќи, чуда ти реков ми какво продавање, какви банки ти. Седи уживај море. На ливче ќе пишиме олку години затвор. И ќе пуштиме дома човекот нека тера бизнис или по овде ти е келијата, ама ти оди излези терај бркај работа, врати се приквече. Пади, не е проблем кај нас, ти реков сите системи ги имаме зафркнат. Ко Пабло Ескобар на времето ко сакале затвор да опикнат, му рекол знаеш што, јас ќе си изградам затвор, јас ќе си клам обезбедување, јас све ќе си клам и таму ќе си живееме сите ние што сакате не пикните в затвор. И така би, ватето си направи затвор, си го загради со него, луѓе си го обезбеди, кога сакаше си излегваше, кога сакаше се враќаш. Познато звучи така. Тука негде се приказни. Само што ние и тој систем го зафркнавме, пошто тој проба да влегва таму во парламент и во чуда не успеа. Кај нас бате неуспех по тоа прашање не постои. Значи не постојат граници во држава. Страшна работа. Тигамо че тажно дури смешно е. А знаеш како? Тути има и полошо. Каето има и полошо не знаем. Битно го има. Тути никој не вели има и поарно. И знаеме многу места кај што има поарно. Никогаш нема биди јасно, ама е живот ба. И знаеш како? Да се случило еднаш 2 пати, 5 пати во 35 години. Некаква грешна пресуда или нелогична или недостаток. Некој ќе речи шајде грешка е се случи. Бате кај нас не знам дали има правна одлука. Не знам. Сигурно има, мислам на толку тужење што се дешава во државата, сигурно има некој што се како што треба донесе. Ама јас лично немам слушнато за нив. Ама зато имам слушнато, барем во свето, не знам кај нас дали е практика, дека исходот на одредени судења се зема во предвид кога има други судења слични понатам. На пример да речеме ако има некоја сообраќајка со жртви и ако се пресуди на одреден начин, после ако има слична таква сообраќајка со жртви, се зема во предвид пресудата од ова сообраќајка и се пресудва таму. Пример велим. Значи не знам дали е тоа практика кај нас, немам учено, не сум писмен по тополе, само знам што имам слушна и знам дека е тоа практика во други држави. И исто така знам дека крајно време да се опрат некои работи. Оти трудоста на системот не е од сега, ама почнува да станува ептен очигледно. И мислам дека е крајно време да се менват работите, тоест надлежните да си преземат мерки, пошто иначе наарно работата не оди сигурно. И мислам дека доста е за денес. Здраве Боже, наредна епизода мислам дека ќе има малце поќе смеа пошто ќе збораме за уште еден систем што е во опаѓање. А дотоаш ви останете на нашата програма, на вистинската телевизија и имајте убав ден. Поздрав!